Не така одамна, канадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, навивачи, успесите мора да продолжат. Затоа се навраќаме на старите снимки, за да се подсетиме на победите, титулите, трофеите, прославите. Кошаркарите на Фени Индустри во вториот надпревар од полуфиналето во кошаркарскиот плейоф беа убедливо совладени од МЗ Скопје со 17 поени разлика, 79-62. И сега скорот е 2 спрема 1. Но веќе во следниот надпревар нашите кошаркари имаат можност да се реваншираат и со триумф да се пласираат во големото финале од кошаркарскиот шампионат на Македонија. Поразот е составен дел од кошаркарската игра. Сигурно, оно што се случи во салата Јане Сандански не е вистински одраз на силите. Кошаркарите на Фени можат многу повеќе, па затоа и во нивниот табор владее голем оптимизам. После водството на кошаркарите на Фени Индустри во полуфиналето од плей-офот, значи има водство 2:0 и во Скопје во Јане Сандански беа совладани високо со резултат 79-62 и со тоа се намали резултатот на 2:1. Па затоа ние тогаш отидовме во спортската сала Јасмин да го регистрираме оптимизмот што владееше кај во таборот на кошаркарскиот клуб Фени Индустри, да го најавиме спектаклот и да ја подигнеме атмосферата. Овој видеоклип што ќе го проследиме, му дадовме наслов «Дојдете сите, МЗТ капут». Така изјави Дончо од Кавадарци, како што кавадаречката публика го нарекуваше својот миленик Доналд Кол. Но, да одиме по ред. Екипата на Фени Индустри Оптимист ги причекува противниците МЗТ. Се уште водиме со 2:1, ќе го докажеме тоа пред нашата публика, дека Фени е шампион, убедлив. На домашен терен, без пораз во ова првенство и мислам дека нашата публика ќе ужива овој четврток во надпреварот со МЗТ. Благодарам. Па видете, МЗТ се покажа во едно добро светло, изиграа малку безобразно, прљаво над нашите играчи. Критериумот на судиите беше таков како што беше. Во Јане Сандански малку беше груба играта, но еве сега следи надпревар во Кавадарци, нашите играчи се доволно искусни и знаат како треба да реагираат значи, на вакви надпревари. Од првата минута има да влеземе со јако темпо и ништо освен победа не е доаѓа во предвид. Тешко е да се збори нешто позитивно да се најде во пораз, но мислам ако серијата завршеше со 3:0, тогаш повторно ќе имавме една долга пауза чекајќи го противникот од дуелот помеѓу Пелистер и Работнички. Па видете, ние не правевме такви калкулации, отидовме да играме кошарка. Ете, се случи таков лош ден, значи загубивме, но ова е плейоф серија и ние сепак мислам дека ќе извлечеме поука од тој натпревар, веќе и извлековме, така да новите тренинзи ќе спремиме све што е во наша моќ и за да забележиме позитивен резултат, да се пласираме во второто финале поред за градот Кавадарци за Фени Индустри. Благодарам и многу успех. Попереме да заедно. Победиме заедно. Заедно. Да. So what's the first part? Дојдете сите. Дојдете сите. Ah, that's perfect. МЗТ капут. Дојдете сите, МЗТ капут. Дојдете сите, МЗТ капут. Ај, добро. Tell me when. Дојдете сите, МЗТ капут. Нашиот Горан, капитан на екипата на Фени Индустри, се случи поразот во Јане Сандански. Па, ништо страшно за мотивацијата и за евентуалната падот на екипата, да речеме на психолошки план изгубивме, знаеме дека ова е плейоф серија, се броат победи, а не кој колку разлика изгуби. Можеме да изгубиме со еден поен разлика и пак ќе беше 2:1. Одигравме слабо, ги видовме нашите грешки и во четврток ќе дадеме цел од себе и мислам дека со поддршка на публиката, дека ќе го совладаме МЗТ, нема што да барат во нашата сала, ние сме апсолутни фаворити, ќе го докажеме тоа. Порака уште еднаш до кавадаречката публика да дојде во што поголем број, нема да ги изневериме. Јас, Горан, направив една калкулација дека ако серијата завршеше со 3:0, ќе влезевме во една пак голема пауза, чекајќи го противникот од Пелистер и Работнички. Па, видете, ова е позитивно од пораз. Да, таа пауза од 20 и неколку дена негативно се одрази на нас. Знаевме дека немавме со кого да играме во Републикава за пријателска утакмица.
додека екипата на МЗТ играше три утакмици со Амак, тоа некој ќе каже дека е заморно, секако и воигрување на екипата и еден преварувачки ритм, што е многу битно во една плейоф серија да имаш на преварувачки ритм. Мислам дека со победа во четврток тука против МЗТ, наредната утакмица исто играме прва утакмица овде во Кавадарци. Така да добро им дошло на кавадарецката публика и за нас да остварим две победи во серија, па понатаки што биде, нека биде. Благодарам го. Благодарам на вас. Димитар Мираковски исто така во екипата на Фени Индустри, загубивме во Јане Сандански, па ни доаѓа МЗТ овде во Кавадарци. Да, точно е тоа. Направивме еден, како да кажем, кикс, меѓутоа овде е серија, се игра за три победи, све е заборавено, нема време за размислување и за некакви калкулации. Се размислува веќе на следниот надпревар и се прават сите планови подготовки како да се заврши серијата четвртокот. Благодарам. Дојде да сите МДТ капут.